Dobar den, dragi dečenja. Ja sam Enisa Hasik, učiteljka v gradinkata 11. oktobri, opština Butel, v Skopje. Со сигурност знам дека дечињата многу ги сакаат бомбоните. Тие се толку шарени и вкусни, спакувани во украсни кеси или кутии. Бомбоните може да бидат во најразлична форма, во форма на круг, триаголник, во форма на квадрат, правоаголник, па дури и некоја необична форма. Дечиња, вие знаете, кога се разболуваме, одиме на лекар. Лекарот ни препишува лекарства, кои што треба да ги пиеме редовно и така побрзо ќе оздравиме. Лекарствата кои што ни ги дава лекарот, најчесто се апчиња. А апчињата толку многу наликуваат на шарените бомбони, што вие дечиња многу ги сакате. Затоа јас денес одлучив да ви прочитам една многу поучна приказна со наслов «Лековите не се бомбони». Томи и Аливија се многу возбудени, затоа што денеска ќе ги посетат баба и дедо. Секогаш е многу интересно во куќата на баба и дедо. Томи сака да му помага на дедо во гаражата, а Аливија сака да готви со баба и да се игра со мачорот Томи. Томи и дедо му отидоа право во гаражата, а Аливија почна да го бара мачорот Тоби. Го бараше насекаде. Кога почна да го бара во бањата, Аливија забележа дека вратата од шкафчето под лавабото беше отворена. Може би Тоби е тука, си помисли Аливија. Таа погледна внатре во шкафчето, но наместо да го најде мачето, Аливија најде отворено шишенце со апчиња, кои изгледаа како пепермент бомбони. Аливија беше гладна и вкуси едно од апчињата. Откако изеде едно, таа беше се уште гладна, па изеде уште едно, па уште едно, па уште едно. Томи влезе во бањата и ја виде Аливија како седи на пот и јаде од апчињата. Тој ги зеде апчињата од рака и потрча кон дедо му и баба му да им каже што се случило. Баба и знаеше дека Аливија не требаше да ги зеде апчињата. Децата никогаш не треба да зимаат апчиња ако тоа не им го каже некој возрасен доктор или медицинска сестра. Апчињата не беа за Аливија, тие може да ја разболат, па затоа баба го повика Центарот за контрола на отрови. Тие секогаш се тука за да ни помогнат. Баба им раскаже што се случило. Тие и поставија на бабата неколку прашања и потоа и рекоа да ја однесе Аливија во болница. Тие и рекоа дека докторите и сестрите во болницата ќе ја прегледаат Аливија и може би ќе ја дадат специјален напиток за да бидат сигурни дека апчињата не ја разболеле. Баба им, Аливија и Томи беа во болница кратко време. Кога се вратија дома, беа многу уморни, но срекни затоа што Аливија беше здрава. Од Центарот за контрола на отрови им се јавија да видат како Аливија се чувствува. Откако се одморија, Аливија и Томи, заедно со баба им, дедо им, прошетаа низ целата куќа и ги ставија отровите на места надвор од вид и дофат. Беа изненадени колку многу лекови и хемикалии имаше во бањата, кујната, гаражата и во подрумот. Дедо им и баба им ги отстранија продуктите кои не ги користат, а останатите ги кренаа високо горе во шкафовите и ги заклучија. Томи и Аливија беа горди што им помагаа на дедо им, баба им, да ги најдат отровите во нивната куќа и ја направија куќата безбедна. Денеска беше многу важен ден за Томи и Аливија, баба и дедо, затоа што сите заедно научија како да се биде безбеден од отрови. Аливија пак научи дека никој пат не треба да става ништо во незината уста, ако не е сигурна што е тоа. Дечиња, треба да бидете многу внимателни. Се што личи на бомбона, а вие не сте сигурни дека е бомбона, не ставајте во уста. Прашајте возрасен дали е тоа бомбона, за да бидете сигурни. Колку се слични апчињата и бомбоните, ќе ви покажам со овие слики.
На првата слика гледаме апчиња, кои ги има во разни бои. И на втората слика гледаме апчиња, исто така во различна боја и форма. На третата слика пак се бомбоните, кои што дечињата многу ги сака. Исто така и на четвртата слика се бомбони, кои што дечињата сакаат да ги јадат. За да бидете безбедни, заедно со возрастните, во одредена кутија, ставете ги лекарствата и апчињата. Кутијата нека биде ставена на високо, за да не можете да ја дофатите. Така ќе бидете сигурни дека нема да изедете апче по грешка. Постојат средства за одржување на хигиената во својот дом. Тие средства се отровни и не треба никогаш да ги отварате или да се обидете да ги пробате. Како што гледате на сликата, шишињата се во разни бои. А на следната слика ќе ви покажам шишиња со разни бои, но тоа се овошни сокови за пиење. Гледате дека имаат слични бои, затоа треба да бидете внимателни. Доколку најдете шише кое што не ви е познато, немојте да пиете од него. Секогаш побарајте возрасен и прашајте дали е безбедно за пиење. Дечиња, за да бидете безбедни, заедно со возрастните, одредете место каде што ќе стојат средствата за хигиена и така ќе знаете што не смеете да допирате. Овие средства за чистење најчесто се наоѓаат во некој затворен плакат, каде што децата не треба да отвараат. Никогаш не се качувајте за да видите или земете нешто што е ставено високо. Доколку сакате да дознаете што е тоа, побарајте помош од возрастните. Прашајте ги возрастните. Никогаш немојте да пиете непознати течности. Тоа е многу лошо за вашето здравје. Никогаш немој да користите сами лекови, затоа што можете да сгрешите и на место да оздравите, можете уште повеќе да се разболите. А ако некогаш ви се случат вакви несреќи, потребно е веднаш да им кажете на возрастните кои ќе се јават на телефонот 194 или од домашен телефон или од мобилен телефон. Бројот 194 е број од брза помош. Возрастните по телефон ќе разговараат со лекарот и ќе кажат што се случило. Ќе побараат да дојде брза помош за да може најбрзо да ве однесе на лекар. Лекарот ќе ве прегледа и ќе ви препише лекарства кои ќе ви помогнат да не се чувствувате лошо. Лекарствата треба да ги пиете, но не сами, туку возрастните ќе ви ги даваат. Лекарите се грижат за нашето здравје и тие се секогаш тука да ни помогнат. Дечиња, се надевам дека од оваа приказна и дадените примери научивте дека никогаш не треба да пиете или да јадете нешто што не ви е познато. Ви посакувам безбедно и безгрижно детство. До гледање!